Повторно се јавуваме од студиото на квизот „Кој сака да биде пензионер?“ Денес со нас се Тина и Коста во натпревар за најподготвен иден пензионер. Да видиме кој од нив прв ќе најде слободно место во нашиот автобус. Тина, Коста, да започнеме. Нашите натпреварувачи се на своите позиции, што значи, драги гледачи, имаме зелено светло да започнеме. Одиме на мој знак. Три, два, еден, стартувај! Коста атакува од предната страна на автобусот, додека Тина ќе се испроба од задната страна. Да видиме, зад Коста се ослободува слободно седиште, не гледаат баш најдобро што се случува околу нив. И Тина прави иста грешка, не гледа што се случува зад неа. Сега и двајцата помалку изгубени, гледаат лево, десно и не го приметуваат седиштето зад Коста, кое што е слободно. Да видиме дали Коста ќе искористи оваа шанса. И еве сега го заприметува, но не! Тина го потргна седиштето. Тина, драги гледачи, Тина седна. Го имаме и победникот за денес, најподготвениот иден пензионер, а тоа е Стефан, кој знае дека како член на задолжителен или доброволен пензиски фонд имаш право на избор и право на промена на избраниот пензиски фонд по сопствена желба во секое време.